Врз основа на редовна постапка, фирмата Трансмет во 2014 година го добила тендерот вреден 184 милиони денари за изградба на пристапен пат до локацијата на која треба да се гради браната Речани на Оризарска река. Станува збор за делница долга околу 5,5 километри, која е пробиена на стрмен и карпест терен. Истиот ќе овозможи непречено одвивање на транспортот на градежна механизација и материјали за изградба на вештачкото езеро, чија реализација е утврдена во рок од 60 месеци, односно до 2021 година. Иако во изминатиот период на изведување на градежните работи немаше официјални информации околу вредноста на овој проект, Телевизија Кочани денеска дојде до податокот за тоа колку државата издвоила за пробивање на овој патен правец. Пробиен километар од пристапниот пат чинел близу половина милион евра. Стручни лица од патната инфраструктура не ја коментираат вредноста на инвестицијата, но сепак велат дека се работи за позамашна сума која е резултат на стрмниот и тешко пристапен терен, со засеци високи и до 30 метри. Освен тоа, карпестите делници се пробивни со минирање, што зборува за комплицираноста на градежниот потфат. Не помалку е комплициран и проблемот со пристапен пат од магистралата до местноста Мегдан, бидејќи постоечката асфалтирана делница од Кочани до Градче е со тенок слој и тесна за силната градежна механизација. Тоа значи дека инвеститорот ќе треба да пронајде нов пат, кој од соодветен дел од градот ќе се поврзе кон постоечкиот пат за Градче и при тоа истиот да се прошири и прилагоди на сообраќај на тешки товарни возила.